Граѓаните бараат правда и правдата мора да се обезбеди. Очекуваме надлежните институции да го пронајдат Сашо Мијалков и да постапат по судската наредба. Одговорност за бегството мора да има и ве уверувам дека ќе има. Но тоа нема никаква врска со детето на Сашо Мијалков и Никола Груевски, Христијан Мицкоски. Многу нечисто, нечесно, па дури и перверзно изгледа кога од устата на Христијан Мицкоски излегуваат зборовите правда, правна држава, одговорност. Тоа, почитувани граѓани, е истиот тој Христијан Мицкоски, кој 3 години со сите сили правеше се за да ја попречи правдата. Да, тоа е истиот Мицкоски, кој работеше против носењето на Законот за јавното обвинителство, човек кој предметите на специјалното јавно обвинителство ги квалификуваше како политички прогон. А токму во тие предмети се обвинети и Сашо Мијалков и Никола Груевски, но обвинети се и Орце Камчев, предмети има и за Антонио Милошовски, ама има и за неговите најблиски соработници Игор Јанушев. Така ги бранеше сите овие лично никој друг, туку самиот Христијан Мицкоски. И да, за овие арамии може да зборува Христијан Мицкоски. Тоа е, почитувани граѓани, Христијан Мицкоски, детето на Мијалков и на Груевски. Токму тие се оние кои го поставија на чело на ВМРО-ДПМНЕ и затоа повеќе од 3 години Христијан Мицкоски работи за нивна заштита, работи против правдата, работи против законите. ВМРО-ДПМНЕ е символ за криминал и корупција, а Христијан Мицкоски е единствениот набраникот на криминалниот режим. И од тоа бегање нема. Јавноста слушна и негово признание како правел се за да падне случајот Империја и други предмети на СЈО, призна дури и како земал пари од Орце Камчев. Сашо Мијалков, олицетворение на криминалот, на криминалниот режим на ВМРО-ДПМНЕ, побегна од правдата. Тоа, почитувани граѓани, покажува дека единствени со кои имал дилови и релации не е СДСМ, туку Белиот дворец. Единствена коалиција на криминалот е она помеѓу Мицкоски и Груевски, сосе Мијалков, Камчев, Гордана Јанкуловска. Почитувани граѓани, одговорност за бегството на Мијалков мора да има. Ама одговорност мора да има и за сите бивши и сегашни функционери од Белиот дворец на ВМРО-ДПМНЕ, против кои се водат процеси низ судовите. Ви благодарам.